сите нека творат, да се твори во духот на она што ќе го расположи народот и публиката. Сите нека творат, да се твори во духот на она што ќе го расположи народот и публиката. Бисеро, моме бисеро, за мене ти си езеро, кај што ќе бродам бескрајно, о моме, моме бисеро. Бисеро, моме бисеро, за мене ти си езеро, кај што ќе бродам бескрајно, о моме, моме, о моме, моме, о моме бисеро. Што народ ќе бевме, у пичку матер! Од која знаеме за себе, сите се плашат од нас. Како иначе да ја протолкуваме омразата која ја имаат кон нас и желбата за асимилација? Народ, еј. Еден грст народ и мизерија. 1 300 000 души сме во Македонија, македонци, и еве преку глава уште милион и кусур нека сме по светот. Е, 2 милиона нека сме. 3 милиона луѓе, ама диаспорава не се смета како домаќин што прави белја. Тоа сме ние тука, тукашниве. До нас 3 милиони Албанци од Албанија, па 2 милиони Косовари, читај пак Албанци, значи вкупно 5 милиона, па 11 милиони Грци одоздола, па 6 милиони Бугари и одгоре, како шлак на тортата, 8 милиона Срби! 30 милиони луѓе со уплав од 1 300 000 Македонци. Се прават да те снема, не признаваат јазик, нација, држава, сакаат да ти земат. Абе, те вакви сте биле, те северни, те славомакедонци, те јужно Срби, те Бугари, те лево маде бричено, десно маде зараснато, те десно колено, онаа работа на точак и така натаму. Во состојба се црниот ѓавол у брачен кревет да го примат, само нас да не унесреќат. И си викаш како нормален Македонец. Шо им е бе проблем на луѓево? Шо им е тешко да кажат кој си? Ајде да соработуваме, ајде да се дружиме. Напротив, нонстоп некоја шизофренија, некоја психичка состојба на подвоени личности кои официјално глумат, а однатре те мразат до коска. И си викаш, работава е за стручен надзор, за конзилиум, психијатри. Нормално, не може цели народи да испратиш ти на психијатар, ама ај си викаш, како тоа функционира на поединци, па да споредиме. Еве, кога имаш проблем со контрола на гневот или со омраза или едноставно си психопат, сакаш некого да уништиш, да го нема, одиш на психијатар. Или не одиш на психијатар. Не ја зимаш терапијата. Имаш проблем. Имаш кираџии во глава, во кираџии. Буби те лазат на секое место, буби, напред, назад, доле, горе, сегде буби те лазат. Делириум тременс, нешто, психози. Ама ајде да видиме како е кога одиш на психијатар. Ке легнеш на тоа креветот, докторов, овај, тука до тебе ке седне, и ти ке почнеш да си раскажуваш што те нервира, што ти фали, овој ти е мали, што чувствуваш, колку ги мразиш Македонците, му кажуваш на психијатар, колку ги мразам само Македонците ги мразам поише од жена ми, да. И докторов ке те праша, а да не ти направиле бе нешто тие Македонците, кога си бил мал, уште во развој, во пубертет? Да не те напучиле овие Македонци, бе, толку што ги мразиш, а? И ти ке му речеш на психијатрот, кого бе да го напучиле, мене? Да, да, а тебе, да не те напучиле Македонци, бе, толку што ги мразиш многу. Се оти сите фрустрации се, нели, од детството, ако си бил напаствуван, дај кажи си, злоупотребуван, кажи си, повреден како дете, или посесивен на мајка ти или татко ти, па оттаму ти се може денешниве фрустрации, може би не те напучиле Македонци, бе. Ако татко ти и мајка ти не ти дале да купиш сладолед во лето, кога е најжешко, па фрустрација, ова е траума. Така е, барем според Фројд, викаат психијатриве. А овие гешталт психологија, па не се многу далеку од тој концепт. И ти сега како Грк викаш: „Ама не ми е бе мене Македонецот татко или мајка, па да ми е фрустрација од детство.“ Абе, види, дечки, тебе не ти е, ќе ти рече психијаторов, ама на твоите предци изгледа им е. Изгледа на овие од околу комшииве уште им држи ќутекот што го јаделе од Аце наш, големаш, и тоа како народи до ден денес им прави фрустрации, па не може да го преболат 2300 години. Аце, ки знае како ги напучил, тамо го им дошол со фалангата, ги пучеле без престан. Абе, око не можеле да, вака ги држеле очите додека ги пучел Аце, вака ги држеле очите да не им испаднат, вака, на, ој, ги напучи, бам, бам, овие очи, вака ги држа да не им испаднат, тоа, Аце, мажиште. Така е, ако народот се третира како единка на психијатар. Значи, народите околу нас влечат фрустрации од кога биле мали народи, а ние, нели, ние не сме биле народ според нив, а според сите сме биле држава, а тие само биле градови, држави. Ситно, кикирики, боранија. Јаделе ќутек, бе, ко волу купус. Аце наш ги искинал ко свиња кеса. И шо е за еден ќутек 2300 години, како велат старите? Кој ќе ти дојдам таму, ќе те пуштам низ раце, ќе ме паметиш уште 2300 години. Е, ова е тоа изгледа. Не се сеќаваат, бе, на тој ќутек. И си викаат: „Дај бе, згази, земи, ограби од кај знаеш, да не се повампират, па после кој ќе се расправа со нив?“ Нема врска што се помалку. Па и Аце беше со 40.000 војска на Гавгамела, па им еба мајка на 200.000 персици. Чекај, чекај, чекај малку. А зошто бе иранциве немаат фрустрации со нас? Па нели они највише го јаделе ќутекот од Аце? Го јаделе и Небања, додуше. Постојат сериозни докази, научни, аргументација, дека можеби Таче, овој Таче, Аце ги напучил и иранците у тоа време, кои биле персијанци. Може имаат фрустрации иранциве, ама си ќутат и почитуваат дека некојаш изеле ќутек. И сите што ни се нафрлаат се на нивна црна листа. Нас што ни се нафрлаат, иранциве ги ставаат на црна листа. Не доживуваат како браќа, како иста крв, исти гени. Што е нормално, ако Аце ги напучил тогаш и нив, нели? Ај сега одете, проверете да видите кои народи се на црната листа на овие некогашните персици. Персиците сите околу ги имаат ставено на чекирање, само нас не ни имаат ставено на нивните црни листи. Пак ќе да држи мојава теорија дека добар ќутек држи вода, ама не е работата до тоа. Александар, покрај тоа што мавал ќутек, потоа и простувал. Извини, братко, што те напучив вака јако, простено ти е. Аха, па уште бил голем фраер. Кај ги напучувал, па после и жените, им ги се женел со нивните жени. Да не остане ништо ненапучено. Такви биле македонците во фалангата. Такви биле. Се да можеле, се ќе напучиле. И козите, и магарињата, и кравите, и сите ќе ги напучеле. Папагалите ќе им ги напучеле, бе. И тигрите тамо ќе им ги напучеле. А, не знам. Али имаа тигри, бе, овие тамо во Персија. Во Иран, но. Ебем ли га. Е, значи, се женел со нивните жени на овие што ги победил, нели, за да ја поддржи горната теорија на психијаторот, дека ние сме ги направиле. Веројатно тамо ни доаѓа нашава скромност. Знаеме дека цел свет сме го направиле. Дека сите ние сме ги правеле. Сите имаат македонски гени. Да. Јапанци, Кинези, Американци, Норвежани, о, Швеѓани, бе. Па тоа се, бре, абе, пљукнати Македонци, и ги плави, високи тоа, плави очи. Абе, Македонци, бе! Чисти. Само немам некои докази дека овој нагоре према Скандинавија тргнал со фалангава. А може тоа го кријат скандинавци, може и нив ги напучил. Само не го знае тоа историјата, ги скриле тие, ги уништиле тие документи дека тамо им влегол во Осло, во Стокхолм, во Хелсинки. Е, затоа се вика и Стокхолмски синдром, ако се сеќавате на она Стокхолмски синдром, да, да, кога тие се заљубувале и во душманот, и во тој што ги окупирал, што дошол, ем ги окупирал, ем ги напучил, ем овие напучени му кажале: „А, леле, колку сме заљубени, Аце, во тебе, во твојава фаланга, а вака никој до сега не не напучил.“ Да. Е, тоа е Стокхолмски синдром. А, пардон, може да се каже и СДМ-овски синдром, затоа што сега овие СДС истото го прават со нивниве окупатори и овие нашиве непријатели што нив ги држат замадината голи бричени. Исто си ги сакаат. Овие сакаат да ги сотрат, овие си ги сакаат. Стокхолмски синдром, класичен. Ете, зашто сите ги напучивме, сите личат на нас. А ние сме најубави, нели? Не мразат, ама ние ги сакаме, бе. Повеќе ги сакаме од нас, би, Албанците, и Грците, и Бугарите, и Србите. Ги сакаме, бе, од срце ги сакаме. И покрај се тоа што ни прават. Додуша, Србиве, да ви кажам, малку се сменија кон нас. Ама па, кога ќе се смени некој, да не ме мрази повеќе, ја како Македонец, тоа ми е чудно ко Србиве, што некако престанаа да не мразат последниве години. И многу така ни се раѓа некој сомнеж, зошто бе повеќе не не мразат, ние навикнати сме сите да не мразат. За нас е ненормална ситуација никој да не не мрази, некој да не не мрази. Не сум навикнат бе некој да ме сака. Тоа е македонски синдром. Не стокхолмски. Не сум навикнат некој да ме сака. Шо има лошо у тоа? Ја душманот да го сакам, тоа е нормално. Па прашање е и родената жена дали ме сака. А родените деца дали ме сакаат? Затоа, додека не мразат, радувајте се, бе, луѓе, некој ве мрази, зашо уште им држи влага тој ќотекот што го јаде од Аце наш и што ги напучи пред 2300 години. Е, кој ќе почна да не сакаат, е, тогаш треба да ни се запалат црвените сијалички во глава, е, тогаш сме нафркале. Само еден Господ ќе знае тогаш што е причината што почнале сите да не сакаат. Тоа не е нормална ситуација, Македонците, некој да ги сака, особено не соседите. Тие 30 милиона, ние милион и 300. Абе, се осеќам ко небрусен дијамант. Е, беш ми матер, ко елмаз, де? Ко мур у рана зора ви скокнал рејтингот. Таче пак ќе правел влада во 2024 година. Победувате сигурно. Цивил и таквите ко Цивил пишуваат победнички бајки за вас. Ко бесправно унапредена полицајка славите во еуфорија со кренати раце. Победувате. Јачи сте од судбине. Хој нон, ќе лапнете макарон. Не џабе за таквите старите рекле: „Пушти ги бе, си прават бајрам со умот. Си го вртат у рингишпил паметот.“ Боледувате од најстрашната болест на секоја власт која забегала комплетно. Нарцисоидно слепило. Месечарење најаве. И диоптерот башка не ви чини, не успевате од скапите цвикери за сонце да ги видите ојадените и осиромашени граѓани кои плачат, угнетени под судството, извршителите на правдата и криминалот. Ама, а види чудо, нивниот глас да се броел, а не гласот договорен од оџите, не гласот од калето, не гласот на рекетарите кои ни уништија 6000 фирми за една година и отпуштија 12.000 луѓе за местење, со местење тендери. Се броел гласот на обичниот граѓанин, велите. Истиот тој граѓанин кого го излажавте 7 милиарди пати за 7 години. И не беше само излажан, туку и умираше по болници, во сиромаштија, без лечење, во оган, во сообраќајки, на онкологија. Е, неговата фискална е огромна и не се скенира. Таа мора да ја платите, господа хохштаплери, а народ сѐ уште има многу. Не успеавте целиот да го избркате. Запамтете го ова, сега па до изборите. Саши и Грујо, кога беа во најјаката, најнарцисоидната фаза на власт, не ги мразевме толку колку вас што ве мразиме, бе. Ние обичниве, овие неутралниве. Оние што излегуваат на избори само за да гласаат од инат против оние кои се на власт, а забегале. Омразата кон вас, Таче, што ја гаи секој Македонец е како никогаш до сега. Кон било кој што владеел. За сѐ што ни направивте. Лично, на секој од нас. Толку сте, бе, ќори ова да не го видите. Не го гледате ова што ви го кажувам. Не сте излегле на улица да прошетате, да слушнете што мислат граѓаните за вас. Јас многу се извинувам што не сум ко оние од Цивил и таквите, ко тие од Цивил, па морам вака сега брутално со вас. Ве чека, Таче, изборен масакр, а не победа. Го читам тоа од очите на народот кој го понижувавте 7 години. Да, ама да го прочиташ треба да го погледнеш тој народ во очи, а вие не смеете ни да го погледнете. Пече погледот од народот. Пржи! Пржи! Чеша! Као трипер! Затоа најубавото ќе биде да го фрлите пешкирчето во рингот уште пред изборите. Колку и да е тоа, нели, пешкирски. Ама па вие па, што сте ако не сте ова? Мислам, со ова пешкириве. Затоа без еуфорија. Рацете доле, опашката меѓу нозе подвиткана и мукла. Ако случајно ви се пикнет в газ, стиснете заби. Навикнати сте. Да ве напучи кој стикне. И мукла, бе. Во мај доаѓа време за наплата на долгот, а вие ќе платите страотна цена. И не е лошо да си се спремите, да си извадите пасош и лични карти, да си купите вазелин, кондоми, може и лубриканти, од бесплатните, да не се потрошите случајно, да научите наместо „Не може нам нико ништа“ да ја пеете „Неделя и сви сте ту, а мене с вама нема“. Остајте си го Стевче, нека си ја пее. Нему му личи. Ко мачка со девет животи е. И никој не може да ве спаси. Ни Албанците, ни Американците, ни папата, ни тој над папата, никаков трик, со вас е готово како партија. Пуштени сте низ вода или по скопски низ водњанска лизгалица. А, таа е заебана. Некој пијан водњанец на сабајле истурил вода на снегот и сега од вилите на Водно ќе летате право у полициска беко, па после десно накај Идризово, ова Идрис бања на рехабилитација. И како што се слуша по чаршијава, нема да биде како први, тако други, него ќе идете комплет у меѓуетнички двојазични комбиња. Фатмир брат, и Таче брат, и Зоки Евро, и така натаму, и така наваму. Нема веќе заебанци, црни листи, бели ради, шатровачки финти од Калето. You know, my friend. Топтан бе, Сургун, Идрис бања, ќе се креира нова скопска доскочица или поговорка на македонски. Што си бе толку тиво ко СДС после избори? Пази, леџа, Мирко! Нафркавте. Блум, блум, блум.